Поплавнева во центарот на Куманово македонското знаме е тргнато од јарболот и наместо него било поставено знамето на Република Албанија на половина копја. Инцидентот кој што ги вознемири граѓаните го потврдија и од секторот за внатрешни работи Куманово, но само со кратка информација дека за детали околу случајот ќе се знае по целосно завршување на истрагата. Неофицијално албанското знаме се веело околу половина час, а потоа откако случајот е пријавен во полиција е стимнато од јарболот и повторно е вратено државното знаме. Од МВР за Канал 5 потврдија дека две лица во врска со случајот се повикани на информативен разговор во Кумановската полиција, а настанот се случил околу 16 часот. Повеќе информации најавуваат за подоцна. Општина Куманово е запознаена со случајот и го осудува инцидентот, но оттаму вела дека поставување и стимнување на државно знаме на јарбол не е во нивна надлежност. Градоначалникот на Куманово бара надлежните што побрзо да го расчитат случајот и да го пронајдат сторителот.